ЕУ и Бугарија да го одржат ветувањето кон Македонија, но процесот меѓу Скопје и Софија да продолжи во билатерален формат. Ваква порака испрати новата германска министерка за Европа Ана Лирман, која овој понеделник беше и во прва официјална посета на новиот македонски премиер. Лирман за Дојче Веле порачува дека сигналите по средбата Петков-Ковачевски се охрабрувачки и очекува проблемите меѓу Скопје и Софија брзо да се надминат. Важно е сите ние како Европска унија, а тука припага и Бугарија, да си го одржиме ветувањето кон Северна Македонија и Албанија. Ние сме подготвени да го поддржиме тој процес, но во најголем дел се работи за билатерален процес. Мислам дека и за новата бугарска влада приоритет е да продолжи со собствената реформска агенда и дека постои желба историјата да им се остави на историчарите. А на телефонска линија Скопје-Софија, разговор меѓу двајцата председатели. Пендаровски денеска му честиташе на Радев за стапувањето на должноста во вториот мандат. Двајцата председатели разговараа за најновиот развој на билатералните односи меѓу двете соседни држави, во светло на неодамнешната посета на председателот на владата на Бугарија на Скопје, како и предстојните активности во Софија. И додека двете земји ги пеглаат разликите, а Софија со прст покажува кон Скопје дека има говор на омраза, поранешниот бугарски председател Плевнелиев со остри тонови кон Македонија. Службите на Република Северна Македонските тајни служби се разгранок на Србите, а Србите разгранок на Русите. Не сакаме да ги внесеме Тито и Сталин во Европската унија. Албанија е подготвена за тоа што во последните години направи големи реформи што Скопје не ги направи. Поради оваа причина Бугарија со право изјави дека е напред. Албанија спроведе фер пописи и му даде права на бугарското малцинство. На 25 јануари ќе има заедничка седница на владите на Македонија и Бугарија која ќе се одржи во Софија, а македонската влада вчера ги формираше работните групи за соработка. Од следната недела се очекува интензивно да почнат со работа петте групи кои ги најавија Ковачевски и Петков. За резултати ќе се почека.